Лани, текот на месец март, две лица одат во обвинителството, кај обвинител Мизо, носат пријава, изјави и ја носат оригиналната деловодна книга на општина Чаир. Ја дава. И викаат, деловоднава книга е оригинал, у општина Чаир ја имаат извадено оригиналнава деловодна книга, имаат друга фејк деловодна книга, каде што ги имаат препишано сите податоци од оригиналнава деловодна книга, ама у новата има поише страници, имаат оставено 300-400 бројчиња архивски за да впишуваат фалсификувани легализации. Лани во март, со докази, со све. И си ќутен. Еве го прашањето што сум го поставил. Има информација дека кај обвинител Емилија Мизо е отворен предмет во врска со фалсификувана деловодна книга со архивски броеви за легализација на објекти во општина Чаир. Да, тој предмет е оформен по допрен глас врз основа на медиумски написи. Ова е фазата. Предметот се постапува и се преземаат дејствија на проверки, обезбедена е обимна писмена документација и тоа како од општина Чаир, така и од Министерството за транспорт и врски на РСМ, од Државен управен инспекторат на РСМ, но и од Државен инспекторат за градежништво и урбанизам. Истовремено во текот на оваа предистражна постапка е преземено и дејствие на испитување на повеќе лица кои даваат потребни известувања, така што беа испитани поголем број службени лица од општина Чаир, како и дел од барателите на легализација на бесправно изградените објекти на територија на општина Чаир, со тоа што овој процес на обезбедување на вербални докази сѐ уште во тек. По анализа на севкупниот материјален и вербален доказен материјал, чие обезбедување во овој предмет е во финална фаза, ќе следи донесување и на соодветна јавнообвинителска одлука.